Накратко, малку за, еве, да дадам мал вовед за тоа кој сме ние да се представиме. Ние извезуваме овош и зеленчук на наши купувачи низ Европа. Односно, имаме наши партнери кои што се исклучиво супермаркети. Значи, не зборуваме за продажби кои што се однесуваат на пазари и на прекупци. Нашите производи од Македонија ги извезуваме најблиску во Србија и најдалеку во Шведска и Лондон. Значи, продаваме во повеќе земји, веќе набрам само, може би сите да ги набрам. Значи, зборуваме за Полска, Чешка, Германија, Шведска, Англија, Чешка, Романија. Значи, тоа се супермаркети кои што се наши партнери и купувачи. Накратко, целата идеја за средбата дојде од потребата, од нашата потреба и да го промениме пристапот во Македонија на земјоделското производство во смисла на договори и во смисла на сорти кои што се потребни за нас за да ги задоволиме потребите на нашите купувачи. Имено потреба за бесемена лубеница, конкретно за неја ќе зборуваме, нема да зборуваме за други производи, затоа што во моментот е, нели, подготовките за и договорите за производство течат и е како некоја добра прилика да од некаде се почне. Идејата за бесемена лубеница кај нас дојде уште пред некои си десетина години, кога нашите купувачи од Шведска први рекоа, ние повеќе нема да купуваме семена лубеница од вас. После успешна сезона, нели, имавме доста успешна сезона, голем откуп направивме една година и после следната година ни најави една добра вест за нас во наводници дека повеќе семена лубеница во Шведска не се троши. Истото се случува и со Германија. Значи, насекаде во Европа се поголем замав и поголем процент од продажбите се случуваат, односно се бара само без семена лубеница. И не само тоа, него и големината на тие лубеници треба да биде некоја ограничување, кое што западниот потрошувач во услови на мали фамилии и, нели, невозможно да се купуваат големи лубеници, веќе они бараат помали лубеници и практично веќе тука ние се ограничуваме и едноставно отпаѓаме од игра. Доколку не направиме некоја ваква ситуација како што е сега, каде што можеме сето тоа да го промениме и да направиме производ кој што ќе е баран таму и можеме да го продадеме. А при тоа, нели, бенефитот е и за Македонија и за секој индивидуално производител што ќе сака да се вклучи во овој проект. Она што ние го нудиме како договори, како услови за работа е дека секој производител што ќе сака да пристапи кај нас за работа, за склучување на договор, ќе може да направиме договори во кои што семето кое што е за производство на таа лубеница, може да го разговараме, да го понудиме ние како некоја си почетна основа за работа, а понатаму во договорот за откуп се наведува дека тоа семе ќе биде, нели, платено со лубеници. Затоа што тоа е точно така направено, затоа што таа семка е една од разликите што е во бесемен и семена лубеница, што таа семка е некои си 3 до 4 пати поскапа од другата. Ако една семка од некоја си есмералда или не знам која семена лубеница кошта 3-4 денари, ова кошта отприлика 12. И знам дека земјоделците или производителите не се волни сето тоа да го направат сами на свој терет, а при тоа од интерес на сите е проектот да заживее. Односно, проектот веќе живее во одредени делови од Македонија. Меѓутоа, идејата е да го прошириме на повеќе региони, каде што ќе добиеме производ од почетокот на сезона на лубеници, од некои си, да речеме, 10 јуни во Ландовска Гергелија и да завршиме на 10 септември во некои други региони во Македонија. Ако е добро сработена нива лубеница, дава како секоја друга. Ако е нива која што не е сработена и има кај нас една нишка на, како да ја кажам, на очекување, каде што луѓето ќе посеат, па после што даде Господ, даде. Ако се пристапи на производот добро, ќе си даде нормално како секоја лубеница. Зборам некои си 60, 70, па и 100 тона од хектар. Јас се консултирам со еден агроном од Србија, кој што е одговорен на производство на 130 хектари во Србија без семена лубеница. И, пример, вика,
човекот вика, јас вика ова што ќе ти го кажам, вика, значи ако го слушаш како што треба, ќе добиеш род кој што јас ќе потпишам било каде со било што, вика дека 75 тона е минимално. Значи он се заштитува себе си. Збораме за плюс. И сега почнуваме. Први лубеници во вакво ги кинам, вика ги фрлам. Првиот заврасам, вика во форма на лешник. Значи има технологии и додатни работи кои што се прават за да сето тоа биде успешно. Е тоа веќе е знање и имање, нели? Во технологијата на производство, ние колку можеме и колку знаеме, нашето знање можеме да го споделиме со вас. Имплементацијата на терен, дали тоа ќе биде или не, тоа ќе се зависи од земјоделецот, односно од производителот, кој што знае или не знае да ја направи работа. Значи, имаме тим од агрономи кои што може цело време да бидат покриеност на терен да направат, меѓутоа таа обиколка ќе се случува на 7-10 дена. Што е измеѓу имплементација на ова? Тоа е веќе работа која што ќе мора и производителите да се вклучат вие самите, нели, во барање на се до тоа решение. И некојаш некоја школа не се дава, него едноставно се плаќа. Се плаќа со... Ме разбирате? Нема посебен третман. Ние, оно што го бараме е да биде во некоја 3 до 5 хектари. Меѓутоа, не се фаќате дека еден земјоделец треба да има или еден производител треба да има 3 хектари. Ако вие се соберете во овој регион да имаме 5 хектари или 7, зборам, во тој случај може да имаме едно представништо тука кај што е таа и таа количина. И едноставно ќе ви кажам и зошто. Кога ќе правиме логистика за купување, откуп на унатаму, паркираме камион. Тој камион, ако не е полн, он ќе си земе толку и толку пари и за 2 кила и за 20 тона. Откупната цена, ја викаме заштитна минимална откупна цена, под која што нема никогаш да откупиме 1 кило лубеница е 10 денари. Меѓутоа, доколку на пазарот се случи дека лубеницата е дефицитарна, фали, се случи лани во август, кога никој немаше да плаќа ати 15 и 18 денари трговци на абонатом, ние ќе платиме цена која што е еднаква на таа што се бара за лубеницата. Меѓутоа, ако падне испод 10 и паѓа на 4 денари, како што знае да биде, или на 3, ние нема да зборуваме другачи 80 денари.